Меѓутоа имаш ти медиуми, брат, кои што денески да ти прават прилози пред контејнери. Национални телевизии, разбираш? Национални телевизии. Пази на кое ниво се паднати, ќе ми се прават новинари, уредници ќе ми се прават, газди на телевизии, директори, жити, све. Контејнери снимате, бе, дечки. Правите прилози за контејнери. И ќе се правите дека сте не знам какви медиум. Ве молам, не сте вие медиум. Вие сте сервис или метла за вашите сопственици кои што имаат други бизнис интереси од политичките партии. Ќе идете, ќе направите таков прилог, а ако не го направите тој прилог, сопственикот на таа национална телевизија нема да добие дозвола за ископ на минерални суровини. Нема да добие дозвола за градба. Нема да му биде изгласан ДУП. Нема да му биде даден тендер. И вие служите за да бидете метла, да чистите пат, за да можат тие и тие, сопствениците на тие фирми, на тие телевизии да направат бизнис. И правите апсолутно невидена штета, можеби најголемата вина за тоа кај се наоѓа, на кое дереџе држава, ја имате вие. Затоа што вие перете, лажете и сте вклучени директно во зад скривање на сите неубави работи на било која влада до сега, на било која. Го доведувате народот во заблуда да верува во нешто што не е така, народот носи погрешна одлука и потоа се спроведуваат погрешни политики. И државата иде во погрешна насока и пропаѓа.